без як і збором. На ютюбове кеодам на творам. А никад не прикинав я да горам. Ей, хейтери, маклаут, сега ке ветробам, глей. Да ви научам вака. Пред години хаслам без мака. А вие што зборите не ме знаете. Ајде ние денес да се запознаеме. Пиам, снимам, редитирам, програмирам и возево. Сум броједен, ја ви гарантирам. 9-7-0 просек на факсо стипендија сега фил. Врвоти се уште не сум се накурчил. Ја знам сакате го мене, но за тоа ви треба многу време. Тур спорите од страна, ја империја си градам. Ја знам сакате го мене, но за тоа ви треба многу време. Тур спорите од страна, ја империја си градам. Чики, чики, па дали мислите дека тоа е тоа? Не, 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 дечки, чекај, само што почнав да гризам. Ај, вака идеме втора строфа, дали сте сите спремни? Ајде, газ, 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 јао! Империја си градам, ја сега без мака. Заедно со публика што мене најмногу ме сака. И ова никад не ми беше работа. Револуција направив само преку забава. А што направи ти, колку успеа со хит и љубомора? Ич! А ја верој доволно и јам. Турмала да те сака, брат, кај мене е удијам. Точно, не е лесно да си ја. Али многу работам, па пари правам. Преко прага, чини
на фија да горам. Ей, хейтери, магла, од сега ке ве дробам, глеј. Да ве научам вака, пред години хаслам без мака. А вие што зборите не ме знаете, ајде ние денес да се запознаеме. Пеам, снимам, медитирам, програмирам и во сево. А сум број еден, ја ви гарантирам. 970 просек на факс од стипендија, сега фул каса. Па некој глумат познати, никој не ги знае, а главите им се у облаци. Чичо Чипи да ве научи, од старт сум на врвот и се уште не сум се накурчил. Ја знам, сакате го мене, но за тоа ви треба многу време. Дур спорите од страна, ја империја си градам.